treba da je pozdravimo od Luka da za nosenje to na minimalna plata u Makedoniji konačno. U svekoj slučaju, da, ta beše pred godina dena i kako čekor mora da se postrafi, mislim. Toliko godina nazad niko ne sakaše donese Da, takva. ne beše donesena takva odluka i u svekoj slučaju to je ispored evropskite standardi, civilizacijskite standardi, zaštita na работниците i evo to je kontekst, to Dobio je... otkrio da niko ne počituva, znači se barat pari da se vratat To je nazad. pozitiven čekor. Da, некои не е почитуваат, но мислам дека дури суштински не е тука ни најголемиот проблем. Најголемиот проблем сепак се сведува на тоа колку македонската економија може да испорача минимална плата, односно колку во Република Македонија е цената на трудот. Се спори, иначе зацртано е тоа за 2012 да биде некаде околу 8.000 денари, се спори дека тоа може да биде нешто и повисоко. Исто така треба да имаме во предвид дека во три гранки, како што е, ми се чини, текстилот, облеката и кожарската индустрија, во следните три години тоа треба да се усогласува. Значи, во овој момент, иако е донесен законот, работодавачите не се уврзани, мислам, тоа да го исполнат, треба да има усогласување. Значи, се уште станува збор за еден подолгорочен процес, кој што повеќе или помалку не зависи само од волјата И на... што со таа плата? Тоа е сосема друг проблем. Значи, првиот проблем е колку македонската економија може да ја обезбеди и оваа плата. Е, сега, второто прашање кое го Велите поставувате... дека има проблем да ја обезбеди или ке има проблем да ја обезбеди? Во суштина, не. Заради рецесијата? Па, може да се земе во предвид и рецесијата, мислам, кризата која што имаме и во Република Што ако не Македонија. може економијата да ја обезбеди? Економијата, во крајна линија, со оваа пресметаност која што има денес, најверојатно и ќе ја обезбедува. Но, колку долгорочно тоа ќе биде, ќе зависи од трендот на растот на бруто домашниот производ. Ако ние имаме во следните неколку години континуиран пат на бруто домашниот производ, нормално е да не може да е обезбедува. Но сега... Според вас, кога ќе се случи раст на бруто домашниот производ? Мислам, тоа е многу тешко да може да се одговори. Еве денеска некои позитивни вести од Европа, дека Велика Британија излегува од рецесија. Најверојатно и последниот квартал во третиот квартал во Република Македонија ќе покаже дека Република Македонија е се уште во рецесија. Најверојатно стапката на негативен бруто домашен производ од 1,309, најверојатно во третиот квартал ќе биде нешто пониска, но повторно Македонија се уште ќе биде во рецесија. Голем број на фактори се за излегување на Република Македонија од рецесија. Еден дел од тие фактори произлегуваат од состојбите во светската економија, во европската економија, друг дел од факторите произлегуваат од самата наша организираност, економска ефикасност. Во секој случај, многу тешко тоа да може да се предвиди. Иначе, како со таа минимална иначе плата предвиден е бруто домашен производ, раст на бруто домашниот производ за следната година од 2%, колку ќе се оствари и предходната година, и за оваа година беше предвиден... Е песимистичка или оптимистичка прогноза? Таа е оптимална прогноза на самата влада. Значи, таа би требало во тој случај да ја рачунаме како оптимална, како оптимистичка. Е, сега, она главно прашање со таа плата, колку може да се или, живее... Или, например, како да живе оне што има коефициент на интелигенција над 140 и го вработат кај Министерот за здравство за 3 до 5.000 денари. Тоа е веќе, мислам, прашање и одговор за Вогинис. Мислам, тука не се чувствувам компетентен дека можам на такви контраверзи. Мислам, дека да, тоа е многу навредувачки да, за интелектуалниот труд, односно за оние што би се пријавил, за 3 до 5.000 денари. Во секој случај тоа е навредувачки, но уште повеќе проблемот е во тоа што е поприлично нелогично. Мислам, коефициентот на интелигенција како вештина си има своја цена на пазарот на труд. Таа цена на пазарот на труд ниту министерот, ниту некој од нас може да ја одредува.
Но би сакал конечно да се вратиме на суштинското прашање кое ми го поставивте, како воопшто може да се живее со 8000? Не може воопшто да се живее. Како живее? И тука е, сега тука е централниот проблем во Република Македонија. Владите не сакат да работат, ако работењето на тоа место за нив значи понижување. Тоа го слушнахме во предходниот. Тоа е достоинствено, тоа е добро, мислам, како одлука, но подолго кога ќе се судрат со екзистенцијата во својот живот, имаат две алтернативи. Или да ги прифатат конкретните состојби, или да заминат. Ние, еве, во овие изминати 20-тина години, според определени податоци, се зборува дека се заминати над 450.000 луѓе, од кои што сигурно половината се млади. Значи, своето... Они кои остануват сакат во јавната администрација, односно во државната управа да работат, и кога има оглас за вработување конкретно во Битола, во рек Битола, тогаш сите се заинтересирани. Да, се уште е кај нас тој мит околу јавната администрација. Ние во овој момент, а зошто само во изминатите 6 години имаме некаде во јавната администрација зголемена е за 50.000 и се уште се мисли дека тоа се добри детски јасли каде што екзистенцијата е обезбедена. Но тоа се повеќе станува мит затоа што реалните економски законитости, реалната економија се повеќе зборува дека не е во состојба повеќе да издржува толку голем администрација. И таа патримонијална култура кај младите, значи да најдат заштитник во државата, да најдат заштитник кај некој, може да кај некој друг, а не со собствена иницијатива, може да се земе како негативна нивна особина, но тоа треба сепак да се гледа и во еден многу поширок општествен контекст, што ние имаме направено за младите да ги оспособиме да можат да се борат во овие тешки услови, колку и ги поддржуваме малите и средни предпријатија, луѓето да се самоиницијативни, предприемачки, духовни. Точно е, ги поддржуваме, има иницијативи, но ако се видат реалните средства со кои што ги поддржуваме, ќе видиме дека многу тешко е со тие средства кои што се добиваат како кредити да се започне собствен приватен бизнес.